Во продолжение наша многу драга гостинка со која што секогаш се советуваме кога се во прашање децата, па интересен разговор се надевам кој што ќе ви го задржи вниманието, ќе биде следниот во кој што ќе разговараме за децата кои што се на распуст, како да ги анимираме, како да се тргнат од паметните уреди, нивен избор да биде тоа, не наша забрана. Оти само така ќе постигнеме ефект. Наш гостин Марија Кунеска, психолог, психотерапевт. Добро утро. Добро утро и добро ве најдов вам и гледачите. Марија, велам, нивен избор да биде, не наша забрана. Така, советувате секогаш да биде така, но како да го постигнеме всушност тоа, како да го постигнеме моментот да успешно ги анимираме децата во овие, речиси, 15-тина дина, колку што се останати од зимскиот распуст, а сепак тоа да биде квалитетно поминато време. Така. Период кога родителите мислат дека прилично тешко ќе им помине, исто како и летниот распуст, бидејќи децата имаат неиспланирано време и не им е организирано, како што е школскиот период. Но кога времето е неиспланирано, може многу поквалитетно да се исполни и да се употреби. Сето тоа зависи од нас родителите. Многу често на нашите деца им е здодевно. За да им биде здодевно, зависи од нас. За да не им биде здодевно, исто така зависи од нас родителите. За да се исполни тоа здодевно време, бидејќи многу често децата велат дека им е здодевно. И најчесто таа здодевност ќе утепуваат на мобилните телефони или на било каков пред мобилен, секако избор е уред, електронски некој. Уред, да. Едноставно само или да скролат тинејџерите или малите деца да гледаат некои јутубери кои врескаат и викаат, ова го кажувам и како родител. И тоа е нормално. И тоа е вообичаено кај сите деца и сите го гледаат тоа. Но голема улога токму во овој период играме ние, родителите. Ова време е неиспланирано. Од утро до вечер децата немаат што да прават, односно имаат многу работи што да прават, но ние сето тоа треба да им го кажеме и укажеме како родители. Сакате да кажете да бидеме добри организатори на времето на децата? А токму така. Ние секогаш треба да бидеме добри организатори на времето на нашите деца, бидејќи децата учат од нас. Они не знаат како да го организираат времето ако ние не им покажеме и укажеме, не им дадеме начини како. Многу често ние како родители кажуваме што не треба и како не треба, но не им даваме можности и начини како треба и што треба да направат нашите деца. Кога веќе им викаме не бидете на мобилен телефон, е па што да правам? Здодевно е, нели? Децата знаат да ни кажат. Да. Токму тогаш е вистинско време ние да бидеме со нашите деца, да им посочиме многу игри, анимации, креативни работи кои можат сами да ги направат за да го исполнат своето време во текот на денот. Ние не сме цел ден со децата, но во овој период ние сме најчесто со нашите деца, односно најголем дел од денот и најголем дел од деновите во овој период. Самиот зимски распуст носи една своја убавина и радост, која едва ја чекаат нашите деца. Така да, треба да го искористиме тој период, период на празници, за да им кажеме на нашите деца дека има и други можности, да, и други игри, и начини како да го исполнат тоа време. Тоа значи дека самите празници, еве, ќе ја споменам македонска телевизија, самата ваша телевизија има многу едукативни емисии, токму во овај период за нашите деца, по 3-4 часови, дури веќе кога веќе седите на електронски уред, а родителите не се тука, а барем да ги насочиме нашите деца. Тука може да споменам дека освен се разбира првиот канал, тука можат и петиот канал, да, на македонската радиотелевизија, кој што е токму наменет за деца, постојано да го следат и сите работи кои што ги пропуштиле на првиот канал, можете секогаш репризно да ги гледате. Драго ми е дека го спомнавте тоа, затоа што навистина се потрудивме изминатиот период, голема екипа работеше на реализација на истото. Оно што сакав да ве прашам е, постои недоумица. И родителите, обично, не само родителите, нас како луѓе треба човек да не прекори и да не ограничи, за да знаеме каде ни е мерката.
колку време е дозволено децата да поминуваат пред паметните уреди? Во зависност од возраста, често ние кажуваме врз основа на научните истражувања кои се прават на светот, колку време е во ред, колку време не е во ред за самата возраст на нашето дете. Како што расте нашето дете, се повеќе не само што сака да биде на електронскиот уред, туку и дојде такво време, се повеќе и да му треба електронскиот уред на нашето дете. Така да, децата од предшколска возраст максимум 1 час во денот треба да се, но никогаш не се толку. И кога доаѓаат кај мене, ми кажа, ајде 2 часа, нека биде. Добро. 2 часа, ама на вистина, вистински 2 часа. Со тоа што ќе го организирате денот на вашето дете, што да прави во текот на денот. Со тоа што ќе бидете, да, во останатите часови. Да, 6-7 часа, в зависност тоа кога лигнува детето. Така, така. Да. Мора да се дадат начини што да прави детето ако не е на мобилен телефон. Или, од друга страна, исто така, и времето кое го поминува на телефон, да се знае што треба да гледа, што гледа и да го ограничуваме. Веќе постојат и многу начини, ние како родители, да бидеме во текст со она што го гледа нашето дете и да ги ограничиме содржините на мобилниот кој ги гледа нашето дете. Во школска возраст минимум 2 часа, максимум 2 часа е во ред да биде на телефон. Исто така со едукативни содржини кои ќе му бидат во прилог на училишните активности. Сето тоа можеме да го ставиме од вечер на список, да им зададеме задачи на нашите деца, што во утрешниот ден, што да гледаме и што од тоа да искористиме, направи сам, може, собата, утрениот ден да чистиме собата, зошто, затоа што доаѓа бадник, па имаме работи кои треба да ги поставиме, па ајде размислете и најдете на интернет начини како ние да украсиме нашата куќа за бадник, ајде размислете и напишете децата во училишна возраст кои веќе пишуваат што значи бадник и кои се активности децата ги прават за бадник, зошто вие одите на Коледа, размислете, еве, период кога немаме снег и температурите се доста повисоки од оние кои треба да бидат за овој период, размислете зошто имаме повисоки температури за овој период и истражете, потоа излезете надвор и почувствувајте какво е времето, што се случува со растенијата, дали имаме некаде качунки излезано или немаме, каква е температурата, што имаме магла, што е маглата, напиши прво сам, па кога ќе дојдам од работа, ќе истражиме заедно и да излезем. И секако да не се заборави да се излезе во природа. Многу поголем дел од денот да го искористиме за излегување во природа. Особено во овој период кога маглата ни е во... Па од денеска еве се очекува, но и од викендот, така рекоа од Управата за хидрометеоролошки работи, од викендот, но и другата недела, јас кога ве прашав и кога искоментиравме дека овој период со оглед маглата и вирусите, дека ме подсетува на периодот со пандемијата и велам кога децава некако се принудени повторно да бидат дома, вие велите, ама јас ќе им речам да излезат надвор. Така е, да. Да бараме кога можат да излезат надвор. Кога ние можеме да ги изнесеме и нормално да ги однесеме во почисто место, имаме ние каде да ги однесеме, не е само водно, имаме Скопска Црногора, имаме над Волково едно исто така место каде што може да се излезе, зависи на кое место се ногеме. Има каде да се оди, има што да се прави, но треба да бидеме доста покреативни и да дадеме можности, и, како прво да си дадеме време на нас, родителите. Ние сме сепак послободни во овој период, и тоа време треба да го искористиме со нашите деца. Ние сме научени кога сме дома да работиме. Јас препорачувам родителите, особено жените, не дека немаме работа, да имаме, но во сите тие активности, особено женските деца и од мали нозе можеме и да ги внесеме во сите тие активности со раскажување која е смислата на овие празници, со правење заеднички колачиња, ако веќе остануваме дома. Да. И не излеземе. Но во текот на денот, секој момент кога можеме да излеземе, апсолутно е многу подобро да се излезе надвор, нормално, повисоко и надвор од маглата, за да може да знаете како, вдишувањето на кислородот надвор, а не во затворени простории, дава можност мозокот, не дава можност, туку со сигурност мозокот работи многу подобро. Бидејќи мозокот работи од сон, вода и кислород.
Најбитните три состојки кои треба постојано да ги имаме во предвид како родители и да ги даваме и да за да се разбие мозокот на нашето дете. Така да секоја можност која ја имаме да искористиме да излеземе надвор од овие затворени зидови, да излеземе за да им дадеме и можност нормални на нашите деца се развиваат повеќе. Споменавте предлог многу активности што би можеле, како би можеле да ги анимираме, но неколку пати ги споменувате содржините на YouTube каналите општо земено на паметните уредите кои што лесно можат да дојдат децата, со еден клик може да отидат на некоја страна која што ќе ги однесе до некое страшно видео и така натаму, како всушност тие влијаат на децата, што може да направат, особено во овој период кога се развиваат, се во една, може би најубавиот, но и најкритичниот период кога се развиваат, кога се во училиште, по најранливи се мислам дека и тие кои што се прво, второ, трето, четврто одделение. Децата растат под влијание на се она што го гледаат од надвор, особено под влијание на електронските уреди и на се она што го гледаат на електронските уреди. Сите тие содржини, како што ги кажавме, нели јутјубери кои викаат, врескаат, влијат да ги повторуваат децата тие активности кои ги гледаат на електронските уреди, на тие видеа. Децата секогаш учат така. Она што го гледаат, го повторуваат. Она што го гледаат и кај нас, исто така, го повторуваат. Многу е битно да разговараме после секоја, многу е битно да бидеме нонстоп присутни за нашите деца, иако сме на работа, да забележуваме промени во нивното однесување, макар и најситна промена во нивното однесување. И неведнаш да ги прашаме, од каде го научи сето ова? Да, нашето дете ќе ни каже, но како што расте и нема да ни каже дека ги научил од интернет, бидејќи знае дека ќе му забрани. Дека ќе биде прекорено. Ќе биде прекорено. Да му кажеме зошто тоа не е добро и што друго треба да направи, каков е подобриот начин да направи. И кои се последиците од сето тоа? Ако ние врескаме на улица цело време со погрдни зборови, затоа што се користат навистина погрдни зборови во тие видеа, нема да имаме другарчиња, нема да не сакаат во друштво, во училиште, исто така, учителките ќе не прекоруваат. А што значи тоа? Тоа значи дека ти ќе имаш помалку другарчиња, ти сакаш нели да се дружиш. А како се однесува другарчињата према тебе? Па може би исто ќе каже некоја дете. Да, сите, да. И всушност, ете го, тоа е ланецот. Ете го ланецот, да. Дефинитивно и во училиште ги учат тие работи, пренесувајќи од другите деца. Но колку повеќе родители ние обрнуваме внимание на целото тоа однесување и во соработка со наставниците, и во соработка со другите родители, колку повеќе ги здружуваме децата и влегуваме во нивната комуникација од најмали ноза во училишна возраст, укажувајќи како треба, како не треба и зошто не треба е многу битно, тогаш можеме и како да влијаеме. Често зборуваме како родители дека ние немаме време, доволно време за да посветиме на нашите деца, но и тоа како имаме време, барем тоа време кое го имаме да го посветиме квалитетно. Затоа велам, кога сме слободни, сме дома, не работете или работете заедно со вашите деца. Во секој еден момент детето да биде со вас и да бидеме посветени на се она кое детето го прави и го чувствува. Наспроти ова ми текна додека зборувавте која е дополнително гришката која што може сами им ја наметнуваме, а тоа дека од мали им ставаме телефон, телевизор додека јадат. Ги анимираме на таков начин да им се одвлече вниманието за да може да изеде се. Мислам дека неколку пати кажувате дека клучот е кај нас, може би да, и тие се несвесно гришките кои што се чуваат, се прават. По нашиот разговор, идеален е моментот да ве исконсултирам и да ве прашам, имам еден прилог кој што постојано во секој четврто ги подготвува колешката Елизабета Мимич, тоа се делови од школа за родители, пуки, насоки за родителите. Па еден прилог кој што вели вака. Пипи долгиот чорап, со кој што мојата генерација растеше, верувам ние сме иста генерација, дека Марија исто така ја паметиш. Пипи долгиот чорап представува модел за идеално детство. А не можеме да ги споредиме времињата. Ако во наше време било модел за идеално детство, што би било денеска моделот за идеално детство? Идеално детство денес нормално е во комбинација со мобилните. Да, во ова ера дигитална која што ја живееме,
ќе кажам, драго ми е дека се возобновија повторно некои емисии, едукативни, но исто така и серијали кои што може да ги гледаат на Македонската радиотелевизија, ќе го споменам Звон, кој што не само што анимира, едуцира, тука се и детските серии кои што имаат можност да ги гледаат, емисиите постојано, но тоа не е целиот ден. Тоа е одреден период во денот кога квалитетно се анимираат и едуцираат децата. А што би можеле да кажеме, пробувам да размислам и да се сетам, еве, моите деца, дали имате ви ти исто така, дали имат некој модел денеска по кој што го гледаат и некако едноставно се растат по истиот, како нашиот случај така, кога беше Пипи долгиот чорап или други. Така. Да не заборавиме дека и во зимскиот период училишните активности треба да се извршат одреден дел од училишните активности. Ние во наше време знаевме дека лектира мора да читаме за зимскиот распуст, да, дека треба да читаме. Да. И таа лектира всушност во наше време беше читана доста ефективно. Во го спомена тоа, да. Да. Читањето лектири го подзабораваме и читаме го два дена пред да почнеме или два дена пред да се обработува. Но ако седнеме со нашите деца и им кажеме зошто оваа лектира е добра, бидејќи ние сме ја читале, еве особено за оки-поки, дури ја имате на Македонската телевизија и токму во овај период се прераскажува, имате како емисија или како... Да, како серија, или како игра на серија. Или мислам дека ја имате. Да, но некако тоа повеќе ги... Убаво ги споминавте лектирите, тоа некако повеќе ќе ги анимира отколку лектири, убаво да се навратиме на времето во кој што... Нашето време кој навистина се читаа лектири. И зимскиот распуст беше за тоа. Ефективно, да. Се читаа лектири. Токму затоа ние како родители ќе се седнеме до нашето дете и ќе си ги читаме лектирите со нашето дете, било помало, било поголемо кое знае да чита. Децата многу сакаат да им се читаат книгите. Многу сакаат особено приказните, особено лектирите да им се читаат. Особено некаде во четврто, пето одделение стануваат поголеми лектирите и кога ќе ги погледнат, не сакаат сами да ги читаат. Да потрошиме час, два во текот на денот на лектирата, но не само читајќи ја лектирата, туку да ја читаме со емоции, со чувства и потоа да пристапиме, да нацртаме некој цртеж делот тоа што сме прочитале, да научиме да прераскажеме делот тоа што сме прочитале. Што прочитавме. И ако може, дури со помалите деца, можеме и куклена представа да направиме за тоа што сме прочитале во лектирата. Тоа ќе ги поттикне утрешниот ден, кога ние имаме помалку време за нашите деца и ги оставаме сами дома, ќе ги поттикне сами да ја земат книгата и да продолжат да прочитат. Да, нивен избор со тоа што кога ќе дојдам, ќе нацртаме тоа што продолжува во лектирата, тоа што има дополнително во лектирата. Ајде да видам ти колку ќе прочиташ и да видиме што заеднички ќе нацртаме и ќе направиме кога ќе дојдам од работа. Дополнително нешто исто така ги споменав училишните активности. Дополнителни активности се и тоа што учеле во првото полугодие, особено прво, второ, трето одделение, четврто, деца кои се целодневна и ние скоро и не знаеме што се случува во училиште и колку имаат усвоено наставната содржина. Прво одделение и второ одделение исто така, до 3 часот, 4 се во училиште, во текот на неделата немаме никакви домашни и за викенд, ако има нешто незавршено, или па веднаш излегуваме. Одличен период каде што ние родителите треба да посветиме време да видиме до каде нашето дете стигнало со усвојување на сите тие училишни активности. Со тоа што нема да му ги повторуваме и да му задаваме задачи, туку можеме да организираме надпревар, да направиме квизови, ние да решаваме па да го прашуваме дали ова е точно или не, знаејќи нели нормално, отворајќи ги книгите ние како родители, што нашето дете требало да усвои изминатиот период. Одлична идеја. И пак ќе кажам дека ако сите оние кои што не гледат и дел ќе кажат: "А, па тоа бара многу време. Ај, сега јас нели немам толку време." Можеби е период во кој што ние како родители треба некогаш се вели народски да стиснеме заби, да скратиме некогаш од нашето време се за доброто на нашите деца и да израснеме едни здрави како што се вели идни генерации за ово општество.
задоволни и среќни деца ние треба да израснеме, велиме да стиснеме заби за од нашето време, но секое наше време е време за нашите деца кога веќе сме родители. Така да секој еден момент и кога ние седиме на телефон, кога ние седиме или јадеме на масата, тоа е наше време, ние јадеме за нас, кога готвиме во кујната, кога, не знам, ја поправа колата таткото, проверува нешто во подрумот, не знам, или се работи нешто во дворот, сето тоа време да биде заедно со нашите деца, да видат зошто тоа време за нас е квалитетно, зошто ние работиме, зошто ние готвиме, зошто сето тоа е битно и зошто утре ќе се запраши самото дете, дека треба да му даде малку простори на својот родител и дека родителот прави нешто за целото семејство, дека тоа е едно заедничко квалитетно време. Значи, секое наше време и време за нашите деца кога веќе сме родители. Марија, благодарам. Секогаш ми е задоволство разговорот со тебе, се разбира и во новава година. Се гледаме да се советуваме, се разбира и да споделуваме убави нешта. Ви благодарам и вас и се надевам ова година ќе започне убаво, ќе биде многу подобра од предходната и им посакаме ви на сите родители по квалитетно време со нивните деца. А во продолжение она за што зборувавме и го најавивме, ќе се подсетиме на нашето време, кога пипи долгиот чорап беше идеалниот модел за детството.